Па прво, што им недостига на огромен број министри, не само на оваа влада, туку и генерално, во Македонија недостига human capital или квалитетен човечки кадар и во насока колку се тие спремни за позициите кои ги држат и резултатите кои се бараат од нив да ги остварат. Во принцип, неспремноста, неедуцираноста и непосветеноста е главен, би рекол, главна карактеристика и на менување и на неисполнување на резултатите. Генерално при одабирот на луѓе кои се поставуваат на позициите како министри, директори, пратеници, не се поставуваат по јасни критериуми, туку се поставуваат врз основа на учинокот кој го имаат во партијата и според блискоста со раководниот, тоест со премиерот. Жалосно е што во Македонија сѐ уште владее она полтронство, каде што раководните лица се опкружуваат со луѓе кои се полтрони и кои климаат само со глава, наместо да се опкружуваат со лица кои може да дадат додатен квалитет и додатна вредност на нив и на работата за кои се платени од парите на граѓаните.